Изгореници кај пиперката предизвикува жешкото време. Истовремено има масовна појава на болести кои го оштетуваат квалитетот на плодовите. Во моментот има многу вирусни заболувања, вели агроинженерот Игор Ивановски. Земјоделските производители треба да вршат засенчување на фолиите и пластениците, затоа што на терен се приметува, особено кај пиперката, кај што нема засенчување, изгореници, односно на врвот на плодовите доаѓа до повлекувањето на водата, така наречено блазими рут, и оштетување на самите плодови. Исто така, формирањето на мали плочина, кои што можат да настанат како резултат на неоплодување или слабо оплодување на цветовите. Ако станува збор за пиперката, кој што е доминантна во овој период во Струмичкиот регион, би ги информирал и земјоделците дека владее масовна појава, напад од вирози. Всушност, тоа се болести предизвикани од растителни вируси, кои што вршат напад и деформација на самите плодови и добивање на неквалитетни плодови, намалувањето на количината на родот и доста неквалитетни плодови. Нормално, плодовите, формата и големината на плодовите зависи од нападот, односно од типот на вирусите. Тие се пренесуваат преку инсектите, односно од типот на инсектите лисни вошки, цикади, трипси и така натаму, кои што вршат со шмукување, бодење и шмукањето од болно на здраво растение, пренесување на самите вируси. Експертите велат дека на температури од 30 степени растенијата веќе паѓаат во хибернација. Тоа влијае лошо врз растот и квалитетот на родот, додава Ивановски. Ова го потенцирам затоа што за да може растенијата нормално да растат и да се развиваат, мора да постои една граница, оптимална граница, која што се движи максимално до 28, односно максимално 30 степени Целзиусови. Велам максимално, иако често пати научно е докажано дека на 30 степени Целзиусови веќе сосема се намалува и престанува физиолошкиот развој на самите растенија, значи растенијата кога е високи температури доаѓаат во фаза на мирување, односно хибернација. Особено овие температури се многу високи во пластеници, па и во сами оранжерии, фолии, и предизвикуваат одредени проблеми од типот на забавен раст и развој на растенијата и добивање на послабен квалитет на самите растенија, односно оплодување и развиток на плодовите. Фармерите мора навремено да делуваат за да спречат појава на болести со третирање на растенијата против инсектите кои ги пренесуваат вирусите.